Фантастично. А победници 2024. су New Generation. Прилепскиот танцов клуб Dance Studio New Generation се севкупни победници на реномираниот меѓународен натпревар International Dance Open Белград. Наградата ја освоија во силна конкуренција помеѓу 46 клубови од повеќе држави, кои што беа учесници на овој настан. Освен главната награда, Прилепскиот клуб освои и други пехари и медаљи во повеќе категории во кои што учествуваше, како хип-хоп, стрит денс и други. Тренерот на клубот, Оливер Богоевски, сѐ уште под голема возбуда и импресии од огромниот успех, ни раскажа што се случувало во Белград. Кај нас не е она механичко или, како да кажам, дека треба само да се изигра како робот или како карате. Кај нас има дух и тоа не оди напред, затоа што сме посебни, сме оригинални, си имаме свој, јас ги правам и сите тие миксови и беа многу изненадени од таа работа. Значи сме 100% оригинал, не да чекаме некој да ни го направи, туку ние го создаваме. Значи, од 200 формации да влеземе во гала вечер, каде што влезе и Магдалена Еленовска, морам да ја пофалам, во хип-хоп соло. Значи, имаме многу прво места, меѓутоа гала вечер е од цел ден, од двата дена таму, да бидеме во најдобрите со две точки од 20 избрани, во кои што Магдалена беше како хип-хоп соло, а формацијата 048, тоа е префикс на Прилеп, и ДСНДЖ, Dance Studio New Generation, да го победиме 2024 година во Белград, што да кажам, тоа е, значи, тоа е еден успех не само за Прилеп, и за Македонија. Значи, овие се сите освоени од формациите, кои што имаме формации три први места, едно второ место. Потоа имаме многу медаљи, имаме соло точки кои што Магдалена Еленовска, како што беше и во гала вечер, значи е прво место во хип-хоп соло. Потоа Јана Николовска, прекрасно, значи, и сум многу горд. Потоа, значи, имаме најинтересната, да речем, за мене најинтересната, и тоа ќе го одиме и во иднина, се вика Џенгиз формацијата. Не знам, тоа го измислија Ивана и Маги, пошто и тие нема што да прават, некогаш и знаат да го направат штосов јак. И тој Џенгиз, значи, го освојува не само Македонија, го освојува Балканов, не знаете, точно како што рече Тале, мој другар, и ја кренавме цела публика во Белград. Тоа беше едноставно феноменално. Исто прво место. Прво место има прекрасната изведба на Христина Силјановска. Нешто невидено, мислам, толку добро. Потоа морам да ја пофалам и Георгина со The Robots, значи тоа беше врв на нештото. Може ќе заборавам нешто, дечки, проштевајте, добро, значи не можам сѐ да памтам. Како да кажам, после прво имаме и втори, и трети, значи буквално ние бевме доминација во Белград и сите високи позиции ги зедовме. Дел од членовите на Dance Studio New Generation кои што освоија награди, истакнаа дека овој успех ќе биде дополнителен мотив за нив да продолжат со големиот број на успеси кои што ги имаат и дека уште од утре активно започнуваат со подготовките за светското првенство кое што во месец јуни ги очекува во Будимпешта, Унгарија. Се претставив со четири точки. Првата е соло MTV и зедов второ место. Потоа дуото со Маги, Џенгиз, зедов прво место. Исто така во Техно Джамп формацијата зедов прво место и учествував во 048 ДСНДЖ, исто така прво место. Како е чувството после толку освоени награди? Искрено, преубаво, не можам да ви опишем како се чувствувам моментално. Навистина, не можам да ви опишем, тоа чувство не се опишува. Дали беше тешко, конкуренцијата каква беше? Да, беше тешко. Искрено, тешко е да влезеш во гала и да бидеш најдобрата вечерта. Тоа е навистина нешто феноменално. На натпреварот во Белград настапив со пет точки, со едно дуо со Ивана извадовме прво место, а две сола, хип-хоп и опен. Во хип-хоп извадов прво место од осум, исто така со тоа соло влегов во гала вечер. А во опен извадов исто прво место, во двете формации Техно Джамп и 048 ДСНДЖ извадов прво место. Со најголемата формација, бевме на гала и победивме и најубавото чувство беше прв пат во животот да доживеам нешто такво. И јас учествував во натпреварот во Белград со четири точки, тоа беше соло стрит, на кој извадов прво место, стрит хип-хоп соло, кој извадов четврто место и две формации на кои извадовме прво место. И чувството беше предобро и поддршка за наставникот и благодарење на натпреварот беше супер и тоа е тоа. Прилепскиот клуб Dance Studio New Generation постои 15 години и брои 50 членови.